Затворениот критичар на Кремљ, Алексеј Навални, се сметаше за најистакната руска политичка опозициска фигура. Уже сейчас понятно главное, что то преступление, та преступная война, которая идет, преступно-агрессивная война, она усугубляется, углубляется. Додека служуваше долга затворска казна за обвинения кои на широко се смета за политички мотивирани, Навални постојано ја осудуваше руската инвазија на Украина. Путин пытается вмешать как можно больше людей. Он их хочет замазать в этой крови сотни тысяч людей, и, конечно, это приведет к огромным трагедиям. Огромному количеству погибших и точно ни к чему хорошему оно не приведет и привести не может. Од затрешетки, Навални ги искористи своите настапи на суд за да држи пркосни и антивоени говори. И покрај се построгите затворски услови кои вклучуваа неколку периоди на самица, Навални повика на повеќе национални протести низ Русија против војната. Повеќе од една деценија Навални храбро се бореше со физички напади, труење, апсење и судење за време на неговата битка да ја расветли корупцијата во неговата земја и да го предизвика рускиот преседател Владимир Путин. Путински друзија, получивши од него право украсть в Росија все што они желаат, одблагодарили его много чем. Кремљ ги отфрли тврдењата на Навални, но ова видео што беше објавено пред еден месец пред да биде испратен во озогласениот затвор во Покров. Во 2021-та тој беше во 24-дневен штрајк со глад, откако тврдеше дека затворските власти му ја одбиле медицинската помош и дека бил измачуван со лишување од сон. Активисти тврдат дека затворањето овде често има за цел да ги скрши критичарите на Кремљ. Она даже не называется исправительная, она называется система исполнения наказаний. Она не исправительная. Система должна пугать. Она должна исполнять наказание. Должно быть страшно. В август 2020-та Навални тешко се разболе на лет во Сибир и беше одведен со амбулантно возило во градот Омск по итното слетување. Лекарите го ставија во медицинска кома и беше пренесен на лекување во Берлин. Навални се опорави и неколку западни лаборатории утврдија дека е отруен со форма на новичок, нервен агенс од воено потекло. Извештаот на Навални и другите истражители презентираше силни докази дека рускиот председател Владимир Путин стои зад обидот за негово убиство, тврдење кое Кремљ го отфрли. Секогаш пркосен, Навални се врати во Русија и веднаш беше приведен на аеродромот во Москва. Здесь мой дом, я приехал сюда, и я приезжаю, меня все спрашивают, боишься, не боишься? Я не боюсь. Московскиот суд пресуди дека додека бил во Германија, Навални ги прекршил условите за условно слободување од постар случај за проневера. Навални многумина на Запад го смета овој случај како обид, подржан од Кремљ, да ги попречат неговите политички амбиции. Те луѓе, кои сейчас обиделись на тоа што они меня все-таки не убили, и я выжил, и теперь угрожают меня посадить. Затворањето на Навални предизвика бран протести низ Русија и репресии против неговите поддржувачи. Илјадници приврзаници на Навални беа приведени. Европската унија, Соединетите Американски држави и Канада воведоа серија санкции против Русија поради случајот Навални. Кто сажает людей? Кто сажает людей, чтобы красть? Во текот на последната деценија, Навални привлече десетици илјади луѓе на своите политички собири, вклучително и многу млади луѓе, разочарани од распространетата корупција во нивната земја и од повеќе од две децении на власт на Путин. Фокусирајќи се на руските олигарси и политичката елита, напорите на Навални и неговиот истражен тим да ја разоткријат корупцијата на невисоко ниво, го направија цел за елиминација. Во 2017-та тој беше испрскан со зелена антисептичка боја која му предизвика хемиски изгореници на едното око. Може би в Кремле считаю, што я с зеленым лицом не буду записывать видеоролики, но я их точно буду записывать, потому что меня посмотрят еще больше людей, и меня это совершенно точно не остановит.
Адвокат по струка, Навални основал Руската фондација за борба против корупцијата, која често била претресувана од полицијата. Тој и неговите подражувачи продуцира документарни филмови кои добија стотици милиони прегледи на социјалните мрежи. Тие објави извештај за рускиот премиер Михаел Мишустин, во кој се истражуваат изворите на неговото наводно огромно богатство. Мы собирали досье на Мишустина аж с 2015 года. Почему? Потому что всегда знали, что он вор и коррупционер. У нас есть все документы со всеми фамилиями и со всеми доказательствами. И сейчас мы расскажем вам, кто же стал вторым человеком в России. Навални беше затворен повеќе од 10 пати од 2011 година. Тој најави дека ќе го предизвика Путин на председателските избори во 2018 година. Но кривичните пресуди за кои рече дека биле поттикнати од Кремљ го направија неподобен да се кандидира за функцијата. Навални организовал совршение преступлење и руководил исполнение растрата, тоа е хишење чужого имуштва. Навални рече дека обвиненијата во случајот од 2017 година дека проневерил средства од шумското претпријатие се фабрикувани. Тој организираше силна, но неуспешна кампања за градоначалник на Москва во 2013-та и му беше забрането да направи втор опит. Но во 2018-та, Навални победи во символичната битка против руската влада во Европскиот суд за човекови права, каде што ги оспори неговите повеќекратни апсења. И покрај личните ризици, Навални немилосрдно се бореше против измамите и неправдите за кои рече дека достигнале највисоки нивоа на Кремљ.